Сите невработени лица кои имаат познавање од информатичките технологии, а сакаат да ги надградат и да се стекнат со меѓународни сертификати, можат да се пријават на огласот за мерката Обуки за напредни IT вештини. На таков начин ќе може полесно да најдат работа во компаниите во Македонија и странство. Во овој период обезбедени се средства за обука на 100 невработени лица во висина од 8 милиони денари. Условите што треба невработените лица да ги исполнат се да биле на евиденција на невработени најмалку 3 месеци. Тие може да имаат завршено средно или високо образование, но и да се без образование, но треба да имаат познавања од информатичките технологии и да го положат квалификацискиот испит, со кој ќе се утврдуваат знаењата. Голем број од компаниите бараат дополнителен кадар за луѓе кои што ги познаваат напредните IT вештини, повеќе програми. Оваа мерка го овозможува тоа. Нудиме обука шестмесечна за невработените лица за, како што кажав, напредни IT вештини, повеќе видови на програми кои што и навистина чинат многу, од 60 до 120 илјади денари чини обука за едно лице, кое што после завршувањето на шестмесечната обука се здобива и со меѓународно признат сертификат. Неговите шанси за вработување се далеку поголеми и најчесто веднаш после завршувањето на обуката учесниците во самите обуки многу брзо наоѓаат работно место. Процентите кои што ги кажа претставниците на тренинг центарот, на провајдерот Семос, се навистина импресивни. На пример, една обука која што е Јава програмер, во 2014 од сите лица што учествувале во оваа обука, над 85 проценти се веќе вработени или после завршувањето на обуката добиле работно место. Директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија, Влатко Поповски, истакна дека обуките даваат можност за брзо вработување. Со секое полагање на самиот сертификат за секој од овие обуки, зависно од освоеното бодовно салдо, односно со која процентна успешност е положен самиот испит, се стекнуваат со можност да бидат дел од списокот на експерти на провајдерите на овие обуки, со тоа што може со нив да стапат во контакт и меѓународни компании кои што бараат вакви експерти. Инаку и во Република Македонија влегуваат инвеститори кои што бараат вакви програмски експерти, пред се Java, .NET, AutoCAD, со тоа што во наредниот период ќе имаат можности оние што се веќе на обука да бидат поканети на интервју и да добијат можност за вработување. Дел од овие луѓе што се веќе на обука, поготово за Јава, веќе имаат добиено понуда од странска инвестиција која што влезе во Република Македонија да добијат работно место. Значи, веќе почнува да се нудат работни места за овие квалитетни програмери. Ирена Ивановска од Семос Едукација истакна дека досега 130 лица успешно ги поминале ваквиот вид обуки и оти голем дел од нив успешно ги полагаат обуките. Задоволни сме, рече таа, бидејќи многу од лицата веќе работат во странски и во македонски познати приватни компании. Најбараните професии во моментот во Македонија се Јава и веб програмер. Тие се најбарани затоа што секојдневно добиваме повик од IT компаниите кои што бараат луѓе кои што завршиле вакви обуки да ги препорачаме за работа во нивните компании. Така да ние имаме кариерен центар кој што не се само што завршуваат со обуки, значи наша задача е да пратат CV до кариерниот центар и ги препорачуваме директно до IT компаниите. Значи помагаме и во процесот на вработување.